Македонската заедница, која живее во областта на Преспа, во источниот дел на Албанија, на граница со Република Македонија и Грција, го чува и негува македонскиот јазик, како и традициите, фолклорот и културните вредности. Ова македонска заедница има богата духовна култура, пред се народните песни, обредите и обичаите. Главната улога во обредите и обичаите, како и во поењето, ја има жената. Таа е чувар на традицијата. Во овој материјал ќе ја представиме пред се вокалната женска традиција, така што може да се говори главно за женско обредно пеење, создадено во далечното минато, кое се сочувало по пат на устно пренесување од генерација на генерација. Ова пеење е познато како трогласно пеење. Најчесто ѓурѓовденските песни се пеат во две групи. Едни жени пеат, па другите истото го повторуваат. И великденските песни се пеат во групи, додека свадбените се пеат во една група. Во однос на гласовите, првата или втората жена ќе речат, другите земаат, го земаат гласот, и тетата ќе крене, пее во друг глас, ќе ја крене песната, ќе пее повисоко. Излези! Целата област на Преспа до денес е застапени разни видови песни, кои сведочат за постоење на една многу стара македонска обредно пејачка култура, која низ повеќе вековното постоење ги сочувала карактеристиките на архаичноста. Свадбата и свадбените обичаи, обреди и песни во Преспа представуваат жива традиција. Во текот на целиот свадбен ритуал се пеат песни поврзани со целокупниот обреден процес. Улогата на жената во традиционалното пеење во Преспа е од големо значење, бидејќи жената со собствената меморија и вештина на пренесување на песните од поколение на поколение го оформила својот статус како главен чувар, учесник и пренесувач на традициите во Преспа.